И како се догодило е? Па, потопија како пина во стена и овде божета е во Со штиплевна паднале внутра. Штиплевна долу, што ка била одола. Кога се догодило е? Сабајле. По 11 сат. Сабајле, а? Сабајле. Колку стока било внутра? Па тоа е овде, се што е таму. Две се оштетили, три как. А страдале овце? Па, некои сме ги измукле, некои сме. Јена го на света. Јена. Колку имаете жртви од стока? Нема жртви, јена сме ги измукле тие што биле кои. Тоа мало се опамети по ноги. Тоа сме ги измукле тие што таа само и се на Жена негова била. Кажи ти, као власник, што ти е најнеопходно сега во овој момент? Па сега мало е стокава, нема каде да ги сместиме. Исхрана нема, ево, плевна му е празна, ево. Плевна му става празна и што се му е горе. А ошло сено ус што било? Не, немало сено, тие, али го потреби сено, нема исхрана, слабо, он е во болница и така. Брат ти е он? Брат ми. Колку години има он? Има 49 години. Аха. Каде е, во болница овде? Во болница, денеска е пребацен во Ниш. Добро. И така. Иншалла ќе биде добро. Да сликаме.